всеки предлог е добредојден. Ако тој предлог е и одиво насокан на подобрување на состојбите, т.е. квалитетот на живот на нашите граѓани. Секако, владата мора да пази да не стави поголем товар, отколку што би добиле права одредените граѓани. Зголемувањето на даноците е еден вид на зголемување на приходната страна. Но мислам дека вие убаво кажавте, ние се бориме и конкретно јас сум еден од тие кои што од почеток на кризата има укажано дека и во период на криза ние треба да продолжиме да се бориме со сивата економија, затоа што се укажа дека токму сивата економија беше еден од причинителите за поголемиот ефект, негативен ефект од кризата. Знаете, во низа на разговори кои што ги имав со различни причинители, јас целосно секојаш укажував дека ако сакаме државата да се грижи за секој подеднакво, треба да влеземе да бидеме дел од системот. А тоа е да плаќаме даноци, но секако да чекаме и државата да соодветно, кога е потребно, да се погрижи. И затоа сметам дека секој предлог е добре дојде, ке ги видиме што тоа значи. Например, ако даночната реформа значи воведување на прогресивното даночување, ја велам, зошто да не? Затоа што покажавме дека во кризата некои богати станаа уште побогати.